Почитувани, Зоран Заев денеска наместо да го повика на одговорност, го заштити Драги Рашковски. Заев денеска докажа дека Драги Рашковски работел по негови инструкции и за негови цели. Дека Зоран Заев е директно одговорен за сомнителниот тендер од 7 милиони евра за набавка на АТМ системот за потребите на МНАВ, кажа и самиот Драги Рашковски вчера, кој посочи дека настапувал по овластување токму на Зоран Заев. Колега Драги Рашковски, дали сте само извршител на Зоран Заев, кој е лицето кој треба да легнат парите од 7 милионската аванта? Охрабрете се и него штитете човекот кој бесрамно ја лаже македонската јавност со години наназад. Почитувани, Зоран Заев, човекот што сака да се заборави криминалот со бишкарникот на Мирчо и митото од 200.000 евра, нормално е да сака да се заборави и криминалот од 7 милиони евра. Исто како и кај Заев, кој бараше евро по метар квадратен, така и за Рашковски постојат аудио снимки од кои се слуша Leonardo will win the tender. Што тука е неразбирливо? Уште пред да се склучи договорот со Леонардо, се знаело кој ќе го добие овој тендер. Јавното обвинителство треба само да испита дали кажаното во снимката коинцидира со настаните кои следат потоа. Едноставно е. Од тука, уште еднаш го повикуваме јавното обвинителство да превземе мерки и да побара притвор, како за Рашковски, така и да го повика на разговори токму господинот Зоран Заев. Или пак не смеат затоа што тие се луѓето на кои што им реферираат, дали ВМРО ДПМН е поднело или не поднело некој поднесок. За крај, едно обраќање до сите оние честни членови на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и приврзаници на така наречената шарена револуција. Навистина ги жалиме оние кои одеа месеци по улици и викаа нема правда, нема мир, а сега мора да молчат и да не смеат да изустат ни збор за сомнеш за криминал вреден 7 милиони евра, кој го амнестира лично премиерот на државата, а нивен тогашен лидер. Времето на правдата ќе дојде. Правната држава мора да профункционира. Одговорност ќе има за сите. Ви благодарам на вниманието.